Добро вечер, драги гледачи. Продолжуваме со 70-тиот дел на документарната програма Религија на сонцето. Во документарната програма Религија на сонцето ви ја презентираме многу старата античка македонска религија на сонцето како очени начин на живеење, која создадува многу старите антички македонци и нивните предци расата луѓето не помалку од 20.000 години пред новата ера. Учењето и начин на живеење на религијата на сонцето се дели на пет основни дела. По кои пет основни дела имам припремен издавам пет основни книги со свои посебни свои поглавја, називи. Или првиот дел на тоа учење начин на живеење на религијата на сонцето се нарекува првиот и вториот антички македонски јазик, светото писмо. Што сака да ни каже тоа? Тие многу стари антички македонци, нивните предци расата луѓето, го создаваа тој прв антички македонски јазик не како антички македонски народен јазик, туку тие го регистрира јазикот на светлината божествена на аурата сончева, која се манифестира вечно непрекинато во денски годишни циклуси на површината на земјата, со сите дејства, состојбри, надградби, преобразби, естетски вредности, резултати на создавањето на сите вредности и услови на процесите на живот. Така регистрирајќи ги тие сите мноштва поважни, поголеми, помали дејства, состојби, тие го изградија тој прв и втор антички македонски јазник во регистрација на таа светлина божествена на аурата сончева. И понатаму веќе по религијата како пракса, учењето начин на живеење на религијата на сонцето, тие веќе го имитира, ја имитира аурата сончева или богот сонце, и со тој јазик на светлината со нивните аури генерацијски, лични, семејни, колективни и народната, пак и светската, они веќе тој јазик на светлината го приложува во својот генерацијски начин физички духовно живеење, во искажувањето на своите аури, на својата светлина божествена од своите аури лични, семејни, колективни. И така тој прв турјанчки македонски јазик, како јазикот на светлината на урата сончева, стана македонски народен јазик. Вториот дел се нарекува верата како наука, вториот дел од религијата на сонцето, така и книгата. Третиот дел се нарекува религијата како пракса, античка македонска. Четвртиот дел се нарекува црквата како многу важна енергетска божествена состојба, и од тука книгата се нарекува исто така црквата античка македонска. Петиот дел се нарекува правата славата или православијето античко македонско. Во изминатите емисии ви презентиравме првиот почеток од тој прв антички македонски јазик, кој има 25 букви, дел по дел, буква по буква. И во сите изминати емисии ви презентиравме и мношто зборови од вториот антички македонски јазик, изграден врз база на тој прв антички македонски јазик, кој е слогов јазик со букви слогови. Понатомо ви презентирахме верата како наука, понатомо религијата како пракса, сега сме во презентација на црквата како многу важна енергетска божествена состојба на аурите сончеве и рутни верниците по циклуси и генерации по место и време на постојање на површината на земјата. Во денешната емисија ќе збориме за црквата како многу важна енергетска божествена состојба на народната аура. Кој ќе завршиме со тие содржини, понатомо ќе идеме со презентација пак на ауриите лична, семена, колективна и народната, веќе да видиме пак црквата како се презентира, зашто во изминатите емисии зборахме како се гради аурата лична, семена, колективна, народна со својата возвишеност, со тие своји закони, со својата својот центар или изградбата на таа енергетска божествена состојба на црквата. Но бидејќи немаме толку време да презентираме сите вредности, во наредни емисии понатаму веќе ќе збореме веќе па како се презентира тие центри или црквата како многу важна енергетска божествена состојба на тие аури лични, семени, колективни и народната генерацијски по место време на постоење и сите вредности кои следат од таа презентација во имитација и подржавање на сончевата аура. Кој ќе завршиме со тие содржини, понатаму ќе идеме со презентација на правата славата или православието античко македонско. Што сака да ни каже тоа? Православието се е составен или изграден од два збора, од правата и славата. Зборот правата е систем на празници кои се били прославувани во текот на годината во чест на Богот Сонце, на сите негови поважни така возвишености, поважни датуми и сите негови во текот на годината состојби народ и благодет кои ги има така како
за верниците во тоа време, пак и во сите време, како благодет или продолжување на процесите на живот со новите и нови вредности и услови кои се создаваат циклус на денски годишна. Зборот славата е систем на празници кои се слават одредни датуми во текот на годината посветени на верниците или на луѓето на површината на земјата со нивните создадени победи и творби од нивните аури генерацијски. И така тие двата системи на празници на сонцето и на верниците на површината на земјата го прават правата слава дали прославите англо-македонско на тие празници на два системи на празници кои биле празнувани паралелно во текот на годината. Кога ќе завршиме со тие содржини, понатаму ќе идеме со презентација на светската религија на сонцето. Тие многу стари англички и македонци, нивните предци, расата луѓето, во текот на илјадници години се иселува од Македонија, ја населија ненаселена Европа, блиски далечни исток и така по модел терк образец на многу старата англичка Македонија, создадува мноштво народи и држави и со тој прв торанчки македонски јазик влезе во основата и градбата на многу јазици. И понатаму кога ќе збориме за тие состојби, ќе се уверите во тие вредности. И таа религија на сонцето стана европска и светска религија на сонцето. И што е тука многу интересно, пак да го потенцираме, во тоа време постоеше една единствена религија во Македонија, Европа и светот, религијата на сонцето. И која траеше илјадници години. И друго интересно, постоеше еден бог, богот сонце во Македонија, Европа и светот. И сето тоа траеше некаде околу 4000 години и 2000 години пред новата ера, кога веќе постепено се напушта религијата на сонцето како учен начин и живеење во Македонија, Европа и светот, за кој има повеќе причини, понатаму ќе зборам и за тоа. И од тоа време на напуштањето на религијата на сонцето, денешно време имаме многу мошто сведоќства и факти. Основен факт и сведоќство тоа е јазикот на светлината. Понатаму кога ќе зборуваме за правата славата, ќе видиме дека тука има мноштво други сведоќства како ритуали, обичаи, обреди, символи, титули, топоними и ред други вредности кои ќе зборуваме, кои ќе довреме ќе зборуваме нив, зашто во денешно време постојат многу обреди, символи, титули што луѓето не се совесни дека тие се од тие многу старо време изградени врз база на тој јазик на светлината на луѓето сончева. Така, сега во денешната емисија рекоме ќе збориме за црквата како енергетска, божествена состојба која се создава генерацијски од верниците по аурите, лична семена колективна по место живење, место работа и сега ќе разбориме за народната ура како највисоко позитивно ниво, зашто тука има градација. Прво ниво, значи личната аура, семената, колективната, место живење, место работа, народната пак и светската. Зашто секоја една аура лична, човек како човек, како личност, како единка, неговата вредност и трајност физичка и духовна е не повеќе од 100 години, а семената аура може да трае повеќе векови, колективната аура по место живеење може да трае исто така повеќе векови, дури и илјадници години, зашто имаме градови кои градови се вечни во Македонија и во Европа и светот, значи трајат и илјадници години, а пак народната аура уште повредна затоа што народната аура може да постои исто така и илјадници години како што постои македонската народна аура и илјадници години. И сите тие вредности по нивоа што ги имаме, по религијата на сонцето, што идат во позитива, во градација, си имат своја вредност и така треба в денешно време да ги оценуваме затоа што в денешно време е потенцирана личната аура или личната собственост е неприкосновена, а другите не вредат. Значи тоа е деградација или како иде нагоре во позитива и како е трајноста на тие аури, така треба да се вреднуват и да се ценат. Пред да почнеме со презентација на зборови во кои ќе презентираме тие многу вредни состојби на црквата како енергетска божествена состојба на народната аура, ќе идеме со читање на тој прв англички македонски јазик, на неговите букви и слогови, за да може да биде полесно во емисијата со зборовите кои ќе ги презентираме во објаснувањето на тие состојби. Така, на прво место имаме гласот Р, тука буквата Р, која значи сонцето, ги гледате на екранот, и от тука формирането на петте слога, имането на Р, Ре, Ри, Ро, Ру и Р како самостојна буква во зборовите од вториот англички македонски јазик. Под број 2 имаме гласот С и от тука буквата С, која значи светлината на урата сончеви и рутни верниците по циклуси генерации по место време на постојане. И от тука формирането на петте слога, имането на Са, Се, Си, Со,
су и се како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 3 имаме гласово Д и од тука буквата Д, која значи денската светлина или денскиот циклус на урата сончева. И од тука формирането на петте слога, имането на Да, Де, Ди, До, Ду и Д како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Со тие букви и слогови се означува и символички и аурите на верниците по генерацијски. Во нивната презентација денска, зашто денскиот циклус е активниот циклус од денноќето. Под број 4 имаме гласот во од тука буквата В, кој значи Богот, Божествеността или Светлината Божествена во аурите сончеви и аурите на верниците по циклуси и генерации, по место време на постојане на површината на земјата. И од тука формирането на петте слога, имането на Ва, Ве, Ви, Во, Ву и В како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 5 имаме гласот К и од тука буквата К, која значи Возвишеността, една многу важна енергетска божествена состојба на аурите сончеви и аурите на верниците, која создават по циклуси и генерации, по место време на постојане. И тука формирането на петте слога, имането на К, Ке, Ти, Ко, Ку и К како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 6 имаме гласот Ф и од тука буквата Ф, која значи зраченето или процесот на зрачене на светлината божествена од аурите сончеви и аурите на верниците по циклуси и генерации, по место време на постојане на површината на земјата. И од тука формирането на петте слога, имането на Фа, Фе, Фи, Фо, Фу и Ф како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 7 имаме гласот З и од тука буквата З, која значи зората или почетокот на денските годишни циклуси, како и почетокот на символичко означување, тоа е и почетокот на аурите генерацијски на верниците. И од тука формирането на петте слога, имането на За, Зе, Зи, Зо, Зу и З како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 8 имаме гласот Б и од тука буквата Б, која значи земјата или нашата мајка планета Земја. И од тука, бидејќи земјата е физиката, материјалниот дел. И од тука символички е означена со тие со Б и тие слогови се означени и физиката или материјалниот дел на верниците. И тука формирането на петте слога, имането на Ба, Бе, Би, Бо, Бу и Б како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 9 имаме гласот Л и тука буквата Л, која значи луѓето, людноста, или людноста тоа е сите услови и вредности на живот кои се на површината на земјата, кои ги создава урата сончеви и урата на верниците по циклуси генерации, по место време на постојане. И тука формирането на петте слога, имането на Ла, Ле, Ли, Ло, Лу и Л како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 10 имаме гласот Г и од тука буквата Г, која значи големината или големината на аурите сончеви и аурите на верниците по циклуси генерации, по место време на постојане на површината на земјата. И од тука формирането на петте слоги, петта слога, имането на Га, Ге, Ги, Го, Гу и Г како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 11 имаме гласот Ј и од тука буквата Ј, која значи внатрешноста, аурата или биоенергијата, аурата сончеви и аурите на верниците по циклуси генерации. И тука формирането на петте слога, имането на Ја, Ј, И, Јо, Ју и Ј како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 12 имаме гласот М и од тука буквата М, која значи мој, моето. И тука формирането на петте слога, имането на Ма, Ме, Ми, Мо, Му и М како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 13 имаме гласот Н и од тука буквата Н, која значи наш, нашето. И од тука формирането на петте слога, имането на На, Не, Ни, Но, Ну и Н како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 14 имаме гласот Х и од тука буквата Х, која значи сегашноста или местот и време на постојане на аурите сончеви и аурите на верниците како сегашност. И од тука формирането на петте слога, имането на Х, Хе, Хи, Хо, Ху и Х како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 15 имаме гласот Ж и од тука буквата Ж, која значи просторот или просторот во кој се реализират аурите сончеви и аурите на верниците по циклуси генерации, по место време на постојане.
И от тук формирането на петте слога, имането на жа, же, жи, жо, жу и же како самостойна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 16 имаме гласот ши и от тука буквата Ш, која значи соединението, една многу важна исто така енергетска божествена состојба, која создават аурите сончеви урот на вредците по циклуси генерации, по место време на постојане. И от тука формирането на петте слога, имането на Ша, Ше, Ши, Шо, Шу и Ш како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 17 имаме гласот Ц и от тука буквата Ц, која значи центарот, една исто така многу важна енергетска божествена состојба која создаваат аурите сончеви урот на вредниците по циклуси генерации по место време на постојане на површината на земјата. И от тука формирането на петте слога, имането на ца, це, ци, цо, цу и ц како самостојна буква во зборовието од вториот антички македонски јазик. Под број 18 имаме гласот ч и от тука буквата ч која значи челноста или водичката улога на врвните аури сончеви на вредниците како водачи по место време на постојане на површината на земјата. И от тука формирането на петте слога, имането на ча, че, чи, чо, чу и че како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 19 имаме гласот П и от тука буквата П, која значи одново или одново и одново вечно непрекинато повторување на един и ист позитивен начин на аурите сончеви и аурите на верниците по циклуси и генерации по место време на постојане на површината на земјата. И от тука формирането на петте слога, имането на па, пе, пи, по, пу и п како самостојна буква во зборовите од вториот антички македонски јазик. Под број 20 имаме гласот Т и от тука буквата Т, која значи темнината. Или тоа е негативността во природата, во природата на површината на нашата мајка планета Земја и негативността во верниците и тие состојби веќе не се состојби на Богот Сонце, кој нема негативност, тоа е силна позитива. И негативността во природата, тоа е мракот ноќен и студот зимски, како вечни непријатели и деградирачки сили на вредностите и условите на процесите на живот. И од тука темнината или негативността во луѓето, внатре, во аурите лични семени колективни народната, кои исто така, ако доминират како негативност, тие исто така, са деградирачки и уништувачки сили на сите услови вредности на процесите на живот. И от тука формирането на петте слога, со кои се изразува таа негативност во природата и во луѓето, имането на та, те, ти, то, ту и та како самостојна буква во зборовието од вториот антички македонски јазик. Под број 21 имаме гласот А и от тука буквата А, која значи врз над или доминација. Тука гледате дека немаме веќе слогови. Под број 22 имаме гласот Е и от тука буквата Е, која значи Еве, како така восклик Е или Еве. Под број 23 имаме гласот И и от тука буквата И, која е сврзник. Под број 24 имаме гласот О и от тука буквата О, која значи О како восклик или Околу. Под број 25 имаме гласот У, која значи Во. Видовме дека тој прв антички македонски јазик има 25 гласа, 25 букви. Првите 20 букви са согласки, а последните 5 са самогласки. Првите 20 согласки прават комбинација со секој едно од тие последните 5 самогласки и така имаме формирането на 5 по 20 100 слога. Или тој прв антички македонски јазик има 25 букви и 100 слога. Со своји основни значења кои ги прочитавме и укажувавме и веќе со слоговите и под значења. И така со тие букви и слогови веќе се формират, кодират, образуваат веќе мноштво веќе зборови реченици со кои веќе се искажуваат пак многу безбројни веќе дејства со стојби на градби, преобразби, естетски вредности резултати на условите и вредностите на процесите на живот на површината на земјата кои ги создаваат аурите сонче и урот на вредниците по циклуси генерации. Така, продолжуваме понатаму со презентација на, рекохме, црквата во аурата народна, многу важна енергетска божествена состојба. Зашто рекохме дека во денешно време што подразбирате под црквата како зграда со одредени символи, во античко време не е тоа, зашто се поминали илјадници и илјадници години и веќе се подзаборавени многу изворни работи. И сега така како што ги презентирам, така е од тие многу стари антички времена. Значи црквата е енергетска божествена состојба која се гради циклусно генерациски, се губи, па се гради, се губи.
Или тоа е таква состојба како човек, како да биде залюбен. Ако е залюбен, ги има тие чувства, тие состојба. Ако не, ги нема. Или тоа се енергетски состојби, божествени. Така, пред да престапиме на тие вредности, пак ќе идеме со презентација на некои зборови за да ги објасниме некои состојби на верата и црквата, да дојдеме до тие состојби на во емисијата која треба да ги презентираме. Значи, верата како наука се презентира вечно во денскогодишни циклуси со своите три закони, своите три вечни закони. Првиот закон се нарекува светлата позитивна доминација, вториот закон се нарекува светлата позитивна возвишеност и третиот закон се нарекува принципот на центрот, гледате на екранот. Што сака да ни кажа тоа е? Значи, со првиот закон светлата позитивна доминација во своите денски годишни циклуси, Сонцето прави што? Светла позитивна доминација над што над негативноста во природата на Земјата, која е мракот ноќен и студот зимски. Вториот закон е светлата позитивна возвишеност, или не е доволно само да се доминира над негативноста во природата, пак и во луѓето, треба да имаме наградба, просветление на што повисоко позитивно ниво, или секој ден во 12 часот на пладне Сонцето доаѓа во највисоката денска точка на искачување на небескиот свод. И на 22 јуни во 12 часот на пладне доаѓа во највисоката точка на искачување на небескиот свод, кога е најголем денот. Или тоа е денската и годишна возвишеност на небескиот свод. Што са толку важни тие состојби? Со тие најголеми светли позитивни возвишености на небескиот свод, Сонцето се активира и има најсилни процеси на светло позитивно зрачење спрема површината на Земјата. Со тие процеси на светло позитивно зрачење се создава двата многу важни битни процеси: процесот на борбата и победата со негативноста и процесот на творање, на создавање на сончева тура на површината на Земјата на безбројни прави позитивни полиња, климатски услови, род и благодет во растителен животински свет во кој е и човекот. И третиот принцип и третиот закон, тоа е принципот на центарот, или Сонцето е го создава собствениот или нашиот сончев систем во тој центар. Или центар на собствениот и нашиот сончев систем. Значи, тоа е правичната состојба на принципот на центар како природен закон. Кога доаѓа 12 часот на пладне Сонцето, секој ден, тоа е скоро во центарот на небескиот свод. И кога доаѓа во највисоката точка на возвишеност, кога на 22 јуни 12 часот на пладне, тука е скоро во центарот на небескиот свод за годината. Значи, имаме денски годишен центар или тие са подцентри на тој основен центар како Сонцето, како центар на собствениот сончев систем. Значи, тие са три природни основни закони со кои се искажува презентира сончева тура во денски годишни циклуси и веќе со таа презентација следат мноштво други дејства со состојби, но тие се правични и основни. Значи, тоа е верата како наука. И зборот верата, како што е кодиран со три слогани, окажува имането на религиозната состојба, гледате на екранот, која е Ве Богот, Ра, Сонце на та темнината. Темнината е негативността во природата, рекохме, тоа е мракот ноќен и студот зимски. Или Ве Богот, Ра, Сонце на та темнината, која е вечно, милиони, илјадници, милиони, милиарди години во доминација над негативността на површината на Земјата. И веќе зборот религијата е праксата на урата Сонце и урата на верниците, која се изразува во денски годишни циклуси, и верниците по генерации, или верниците во Македонија, Европа и светот го имитирале, подржавале Сончева тура или Богот Сонце во тие три основни негови закони. Секадна генерација верници ги градале тие три закони: светла позитивна доминација, светла позитивна возвишеност и принципот на центрот во своите аури, лични, семејни, колективни и народната. И од тука веќе ја исполнува религиозната состојба на зборот религијата. Што сака да каже зборот религијата? Така како што е кодиран со тие слогови, укажува имането на Ре, Сонцето, кое е ли людско, ги големо, ја внатрешно на та темнината. Напред гледаме дека слогот Ре е укажува на Сонцето, но е со буквата Е, која не укажува на повторување, Ре. Или повторување вече непрекинуто во циклус, денски годишни циклуси на урата Сонце во едни исти вечни, на еден ист вече непрекинат позитивен начин на искажувана презентација. Значи, Сонцето людско големо внатрешно или внатрешноста урата над темнината. И тука веќе имитирајќи и подржавајќи ја Сончевата аура, нашите антички македонци верници, градите ги своите аури, лични семена, колективна родната, просветлувајќи ги на што повисоко позитивно ниво своите аури, лични семена, колективна родната, они генерацијски се носители на таа религиозна состојба, религијата. Значи, тоа се религиозни состојби божествени на кои треба да бидеме носители.
И от тук долагаме до прекрасния збор Црквата. Що сега ни окаже збора Црквата? Така како што е кодиран, гледате на екранот, ни окажува имането на религиозна состојба кое е Ц, централното, Р, сонце, кое е К, возвишено, Ва, божествено на та темнината. Или тоа е енергетска божествена состојба, рекохме, на прве на сонцето, кое се создава во секи ден и сека година, или секи циклус посебно. Зашто рекохме дека сончевата ура или Богот Сонце на земјата и на небото се презентира со тие три основни закони: светла продуктивна доминација, светла продуктивна возвишеност и принципот на центарот. Тука во тој збор имаме исполнување во црквата и на трите закони. Или напред имаме Ц центарот, значи имаме исполнување на центарот, кој е сонцето, Р сонцето, К возвишено, значи исполнување на вториот закон, Ва божествено, над та темнината или негативноста, и тука имаме доминација. Или трите закони се исполнети со таа религиозна состојба по која е кодиран зборот црквата. И тука да напоменаме една работа за состојбата на сонцето, па ќе го кажеме сега и црквата како енергетска божествена состојба во личните, семејната, колективната и народната аура, кои нашите антички македонци веренци го подражавали и имитирале сонцето во сите тие негови состојби. На 22 јуни во 12 часот на пладне, кога сонцето доаѓа во највисоката точка на искачување на небескиот свод, сега збориме од географска положба на Македонија, антички сегашна, или по правата славата, понатаму ќе збориме за тоа. Нашите антички македонци верници сите свои обреди и обичаи што ги спроведувале, они ги спроведувале на претежно на плоштадите. Плоштадите биле тие места кај се извршувале сите обреди, обичаи и ритуали. На плоштадите имало камени столбови, први биле дрвени, па после камени, кои ги нарекувале обелиск. Уште има многу такви зачувани по Блиски исток и на други места. Тој каменен столб што стоел на средината на плошадот, тој е бил првен сончев часовник, зашто така како се движе сонцето, така и тој прави сенка, и спрема сенката они знали место положбата на сонцето за секое време од денот и од годината. Кога ќе дое сонцето 12 часот на пладне 22 јуни и кога ќе дое над тој столбот што е над обелискот, тогаш тој нема сенка, или сонцето кое грее од сгоре, сенката се поклопува со обелискот, и така они гледале кога доаѓа во тоа време, кога е веќе 22 јуни 12 часот на пладне, зашто во тоа време немало мерни единици како што се часовниците, техника немало, и така на тој начин ги регистрирале тие многу важни енергетски состојби на сонцето. И кога ќе дое на таа состојба, значи централното сонце како возвишена божествена темнината, она со својата сила зрачи на сите четири страни на сегде, и тука понатаму ќе видиме по правата славата во символите. Во символите таму имаме четири страни, тој четири страни ни укажува четирите страни на светот, и дека сонцето зрачи на четирите страни на светот истовремено, значи нема сенка. Значи тоа е црквата, енергетска божествена состојба која создава аурата сончева. И нашите антички македонци верници, имитирајќи подржавајќи сончевата аура, они со своите лични аури ги граделе своите лични аури генерацијски на што повисоко позитивно ниво, и го граделе својот центар личен. И така они како носители на својот личен центар кој е срцето, и припадници на другите центри по место живење кој е семејниот центар или црквата, колективниот центар по место живење село, град или црквата низина, колективната аура по место работа, многу важно, и народната аура, попонатаму ќе видиме и светската, или сите тие центри што ги има, тоа е состојбата на црквата со нивните водачи или водачите на светлината кои ги водат. И така они како носители на тие енергетски божествени состојби и припадници на тие центри и носители на своите лични центри, они се нарекувале верниците. Што сакам да кажам, зборот верниците, а така како што е кодирано во тие многу стари антички времена, пролегите на сонцето, ни окажува имането на религиозна состојба која е В, божествеността, Р сончева, која е ни наша ци централна, на те темнината или негативноста во природата и улогите по место и време на живење во сите облици. Значи, моето ке возвишуване до светло дневно и наше централно темнината, или личната ура мојата и наша колективните аури, кои се семената, колективната по место живење, место работа и народната прекрасна состојба, кои состојби са носители.
И така тие многу, оствари се зборуваме за зборот верниците и доаѓаме до зборот македонците. Македонци, значи верниците, ве, божествеността, раз, сончева ни, наша ци, централна на темнината. Значи, тоа е енергетска божественост, тоа на кој се носители. А со зборот македонците, нашите антички македонци, верници, бидејќи генерацијски, постарите верници, спрема помладите, и тие што биле хирархијата на водачите, на таа хирархија религиозна државна, која е најиста, тоа много важно, они постојано укажувале на помладите генерации, дека ќе мора да се надградуваат, се надградуваат лидерот по патот на светлината, да се просветлуваат на што повисоко позитивно ниво, зашто секоја една генерација луѓе, па не само за времето на религијата Сонце и денешно време, треба да бидат просветлени на што повисоко позитивно ниво. Колку по-просветлен, толку повеќе тој е физички здрав и повеќе зрачи, и толку повеќе физички духовно тој е така еманципиран, просветлен и се социализира на сите нивоа, семено, колективно, народното, што по-негативен, што повеќе асоциален елемент, како денешно време, што сме помалку или повеќе негативци во, со своите лични, семени, колективни и народната аура. И затоа сме во таква состојба и повеќе пат сам рекол, пак ја речен дека во денешно време нашата криза во основа е духовна и така е. Значи, македонците е религиозна состојба од тие многу-многу стари антички времена кога е создаден зборот. И тоа е енергетска божествена состојба на која постојано потенцирале, искажувале, барале постарите верници, водачите, учителите, свештениците да се градат, да се градат. И тоа е градене биле задолжително, понатаму ќе видиме тука постои и цел законски систем, зашто по таа религија на Сонцето нашите антички македонци веќе ги создале и законодавниот систем. И понатаму ќе видиме ја создали државата како енергетска божествена религиозна состојба. Или зборот македонците ни укажа имането на таа религиозна состојба која е ма мојато ке возвишуване кое до светло дневно на наше ци централно на те темнината. Значи за верниците рекохме ве божествеността р сончева ни наша ци централна на темнината. Значи верниците е состојба кога веќе се изградени верниците, просветлени на повисоко позитивно ниво, се носители на својот центар, личен, семеен, колективни и тие се верници. Значи тие се носители на своите центри, лични, колективни са верниците. А зборот македонците веќе ни укажува на луѓе што се градат. Значи, што се градат, го имаме центрот и што исто така се носители. Значи, моето ке возвишување до светлодневно. А зашто светлодневно? Затоа што денската светлина е видлива, транспарентна на сончевата аура, а аурата на верниците не може да се види. И така символички они со таа дневна светлина укажувале на светлината дневна, како на нивните аури, но и денскиот циклус е активниот период од денокијето во кој верниците биле активни физички и духовно, а ноќта е за мирување или за одмарање, и тоа они го почитувале многу стрикно. Го чувале биоритомот, зашто ако не се чува, биоритомот се нарушува. Биоритомот, како денешно време, што младите го прават денот ноќа, ноќта ден, и тоа е катастрофа што се нарушува биоритомот и ќе бидат цел живот болесници и нервозни. Значи македонците. И од тука зборот Македонија исто така енергетска божествена состојба што не окажува имането на моја ма, моето ке возвишување до светло дневно ни наше и наше внатрешно, значи окажува на аурите лични и колективни. И од тука доаѓаме до прекрасниот збор центарот. Што сакам да кажам зборот центарот. Така како што е кодирање, окажува имането на религиозна состојба која е це централното на наше на та темнината, ро сонце на та темнината. Или не може да постои центар во природата, зашто збораме за сега за центарот и оттука за црквата, во тој центар е некоја сонце, и така е кодиран зборот це централното на наше на та темнината, ро сонце на темнината. Значи, за да има центар, треба да има некоја светечки извор. Во случајот тоа е сончевата ура во денско-годишни циклуси со создавањето на стојбата на црквата и сите тие ури, лични, семени, колективни, родната и светската си има свој центар, а во центарот е некоја сонце и во случајот тука сонцета са водачите по тие хирархии, по тие позитивни нива што ги имат аурите лични, семени, колективни, родната. И сите верници по учењето на начин на живење на пролегите на сонцето, првен ги градат своите центри, и понатомо се свртени кон другите центри, семениот, колективен, по место живење, место работи, народниот центар, пак и светскиот центар, се свртени спрема нив и идат спрема нив,
са привлечени от тия центри, понатаму ќе го искажаме тоа, и тоа е состојбата на целта. Зашто секи човек во својот живот треба да има цел, а целта што е? Целта е патот, животен што го имат по патот на светлината, по патот на вистината, по патот на правдата, по патот на совршенството, физичко и духовно, по патот на обовината, на љубовта, значи тоа се позитивните полиња. И тука зборот целта ни го кажа имането на це централното, л людско, централната л людност на та темнината. Значи целта како збор кодиран во тие многу стари времена ни го кажува градењето и припадници на центарот. Значи првин треба да ги изградиме центарот, тој трет закон, да бидеме носители на него и да бидеме припадници на тие центри, веќе на повисоките нивоа на урите, семени, колективна, народна, пак и светската. Значи тоа е по тоа по таа ралегнедска божествена состојба е создаден зборот целто. И понатаму веќе нашите амски македонци, верници и до денешно време веќе целта како збор е веќе символички употребен за ред други такви действија и состојби во природата и во животот на луѓето како постигнувањето на одредена физичка и духовна вредност како нивна цел во животот. И од тука доаѓаме веќе до да искажеме пак на кратко и тие центри да не може да биде појасно како се формира и гради и како постои веќе на центарот на народната ура и со тоа е создавањето на црквата како многу важна енергетска божествена состојба на народната ура. Или имането на зборот и органот срцето. Што сакам да ја кажа зборот срцето? Кога зборевме за личната аура, таму зборевме повеќе, кажаме се само да напоменеме, кое што не гледале да слушнат. Зборот срцето, така како што е кодиран, ни окажува имането на С, светлината, Р, сончева, С, централна, на то темнината. Или срцето како орган во луѓето, во обшто и верниците, е тој орган физички преко кој флегуват и излегуват позитивни и негативни емоции, или срцето е филтрот преко кој флегуват позитивни и негативни емоции, или ако живее во позитивна средина, семена, колективна, по место живеја на место работа, се гради личност да се гради, се просветлува на што по-високо позитивно ниво. Ако средината е негативна, останава на тоа ниво или деградира или не може да се изгради. Значи, средината, семена, колективна, по место живеја на место работа. Пак и народната. Значи срцето е тој орган и не случајно речен на органот срцето, значи светлината, Р, сончева, Ц, централна, на та темнината. А во случај тука темнината е духовниот мрак или внатрешната негативна енергија над која треба да доминираме да бидеме на што повисоко позитивно ниво со својот центар срцето преко кој се гради аурата. И од тука, значи срцето е центарот на личната аура, значи тој физички одел, а центарот на семената ура е отецот. Отецот или таткото. Сега зборот таткото ни окажува во темнината кој возвишеността на темнината, значи искажување на вториот закон возвишеността, а третиот закон принципот е отецот. Или тие се сите стари македонски зборови, иако денешно време отецот мислат некој бил руски, некој друг на друг јазик, све е први македонски па све друго. Или зборот отецот ни окажува имането на религиозна состојба која е о околу во та темнината, центарот на та темнината. Или Отецот вечен е на небото Богот Сонце, зашто тој е меѓу две темнини, наутро и навечер, меѓу две зими, значи тие денски годишни циклуси, значи тие денски годишни центри, и тој е затоа така кодиран зборот. Напред имаме темнина, позади имаме темнина, или најтранспарентно видливо тоа е денскиот циклус. Наутро имаме темнина, навечер имаме темнина, во средината е денскиот циклус во кој сонцето е возвишено и во центарот 12 часа на пладне, највисока точка на искачување на небескиот свод. Значи тоа е состојбата на Отецот. Или Отецот веќе тоа е таткото. Значи рековме таткото и Отецот са два збора, две титули за машката аура. Ако го кажеме со таткото, значи искажуваме возвишеноста. Таткото во темнината, од темнината, возвишеноста на темнината, отецот во темнината, центрот на темнината, значи искажуваме и центрот, искажуваме и возвишеноста, тоа е тука е машката лична аура која е во логата на центрот на семената аура. Во логата на центрот на семената аура. Зборахме за тоа последна емисија за семената аура, а многу важно дека семената аура, машката ура е таа водичка силна која е центрот, и затоа во сите времена треба да се воспитуваат и градат вистински здрави и смели мажи кои се носители. Какви се мажи, такви се фамилиите, децата и жените, и ќерките и синовите. Значи многу важна улогата на мажите. И од тука доаѓаме до колективната ура по место работа,
и место живеене. И тук веќе рекохме, тамо и други титули има, само една ќе прочитаме, зашто немаме време за сите. Само да го кажеме дека во тие титули, тамо тие што се водачите по религијата на Сонцето, што се наречени водачи на светлината, зашто тие се бирани за водачи по религијата, по наурите, по место живеене, место работа, верници генерацијски со најсветла позитивна аура или најпросветлени, тие ќе бидат први водачи. Тоа е принцип природата. Или тие чинки се први водачи, тие се напред начело и затоа зборот началниците, началниците ни окажува имането на религиозно состојбе со кој е кодиран зборот, го гледате на екранот, или имането на нашата челност, која е луцка, ни нашата ци централна на те темнината, значи два пати имаме нашата, нашата, или со тоа нашата ни окажува веќе колективитет, по место работа, место живеене, пак и народната аура, значи колективитети, наши нашата челност, луцка, а челност, рекохме, тоа е највремените аури, светло позитивни, генерацијски, по аурата, примерно место живеене, било град, било село, пак и мало, независно од големината на аурата, по место живеене, по место работа, се бират што? Најсовршените физичко и духовно верници, најпросветлените, кои ќе бидат начело. Затоа ни вели зборот началниците. Нашата челност луцка, нашата централна на темнината. И тука веќе тие началниците са начело и са центарот. И понатомо, кога ќе идеме со другите емисии во презентација на веќе на црквата, презентација на центрите, таму ќе видиме дека водачите, водачите на светлината по тие аури, лични семени, колективни, народната веќе, они са во тридимензионално изразуване, презентација. Тоа е многу важно, тоа е принцип природата, што во денешно време науката е толку напредната, но нема за тоа никакви разбиране. Фактички сме, не сме толку напреднати колку што мислиме. Или водачот на светлината, тоа е во центарот на аурата. Тоа е највозвишениот и тоа е напред начело. Или имаме центар, имаме возвишеност, имаме и начело напред, или имаме во изразуване во три димензии. Тоа е многу битно, многу важно. Денешно време такви водачи немаме, жалосно. Значи тоа се енергетски божествени состојби што треба да се изградат и да бидеме носители на тие. А посебно пък водачите на светлината, како што се нарекувани по тоа многу староанечко време на религијата на Сонцето. И от тука веќе долагаме до народната аура. Народната аура веќе како најголема аура веќе составена од сите тие колективни лични семени и колективни аури по место живеене, место работа, доаѓаме до највисоката, најголемата позитивно ниво кое е народната аура. И таа народната аура тука највисоки поставениот водач кој бил биран генерациски на со својата најсветла позитивна аура лична просветлена. Понатаму ќе видиме кога збориме за правата славата дека таму веќе за обредите обичаите дека зборот Олимпот е од многу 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 староанечко време, од времето на религијата на Сонцето, кога на Олимпот таму они ги бирале водачите, водачите на светлината ги бирале по таа хиерархија од најмало до највисоко ниво. И сега они во искажувањето на во изразувањето јавно на своите квалитети физички духовно, они имале тука ношто овака правила што треба да ги исполнат физички духовни. Едно од тие правила биле тие спортски надпревари за да покажат својата физика, својата вештина, својата умешност. И олимпијските игри како остаток се спомена од тие многу стари времена. Спомена од тоа многу старо времена кога се бирали водачите. Значи спортските игри нешто ништо друго тука е бирање водачите да се покаже физички духовни најсовршениот кој ќе биде на прво место. И тој најсовршениот на прво место што е го нарекувале кралот или к возвишеното ро сонце л луцко на темнината. Са бидејќи збораме за центарот, другата титула кога се искажува центарот е царот. Што сака да каже зборот царот? Така како што е кодиран го гледате на екранот, ни окажува религиозна состојба кое е ца централното ро сонце на та темнината. Значи, тоа се енергетски божествени состојби, тие титули од тие многу стари времена са така кодирани, ништо не е случајно. Денешно време се мислиме дека се е случајно, така ништо не е случајно. Или царот е централното ро сонце на темнината, тоа е првиот водач на народната аура. Искажен по принципот на центрот по третиот закон. Ако е искажен по вториот закон по возвишеност, тоа го имаме кралот или к возвишеното сонце луцко на темнината. Значи, тоа са две титули за една иста должност, што е водачот на народната аура, дали искажено по вториот закон, дали по третиот, една иста должност. Значи, централното ро сонце на та темнината.
и веќе со тоа е централно сонце на темнината која е во ологата на прв водач на родната аура, веќе тука ја исполнуваме и состојбата на црквата, зашто тоа е највозвишен, избран за највозвишен, тоа е челноста. Значи тука веќе ја има состојбата на црквата, централното сонце, тоа е во центро, централното сонце кај возвишено, зашто тој се бирал на општи избори што најсветло позитивниот, највозвишениот, најпросветлениот на што повисоко позитивно ниво. Затоа вториот закон, искажан по вториот закон, имаме кралот, возвишеното сонце, луцко на темнината. И така треба. Значи тој е личност со најголемите квалитети физички и духовни. После таму има и други правила на бирање. Например, тој што е највозвишен, најпросветлен, па тој е најголем борец и творец. А како најголем борец и творец, он ги има веќе позади себе големите победи со негативноста во сите облици, во природата и во луѓето, во место време живење. Ги има големите творби што ги создал и тие са пак едни сведоштви и критериуми за негов избор како прв водач. И от тука долагаме до попроширен збор на царот, царството. Царството. Значи го имаме центарот на народната аура, е исполнена веќе состојбата на црквата, чинкин го имаме центарот и како што ни окажува зборот по проширени, окажува имането на ца централното, р сонце со светло или централната сончева со светлина, која е на тамнината во божествена на то темнината, прекрасна состојба. Во денешно време како ни фала таква состојба на царството или имането на централната р сончева со светлина на темнината во божествена темнината. Или тука во случајот тоа темнината е негативниот негативноста во луѓето, во случајот во народната аура. Како во денешно време што сите ние како личности, семејства, колективитети, народна аура сме во негатива и реков дека во денешно време во основата кризата е духовна. Значи треба да идеме во позитива, како личности, како семејства, како колективитети и народна аура, кога ќе идеме во позитива и ги имаме тие водачи на светлината како водачи по хиерархија од најмало до најголемата, го имаме примерно царот или кралот и од тука го имаме царството или централната р сончева со светлина темнината, темнината е негативноста народна. Значи доминација, доминација просветление на народната аура на што повисоко ниво, која е божествеността на темнината, прекрасна состојба како е кодиран. И веќе натаму кога ќе идеме со презентација на црквата, понатаму со другите емисии, во презентација на црквата, како се презентира црквата, ќе видиме пак што случува понатаму со презентација на центарот на сите тие аури, личен семеен колектив и пред се на народната аура. Сега ќе замолам реже за една кратка пауза со реклами, пак ќе продолжаме со вториот дел на емисијата. Драги гледачи, сакам да ви кажам на една моја фамилиарна повеќе генерацијска традиција, традиција на билко лекување. Ја имам можноста да правам препарати на билна база или природни лекови со пчелни производи и билни екстрати. Со тие билни препарати можеме целосно да лекуваме синуси и бронхитис, независно во која форма се, и потполно ќе ги прекинеме за секогаш само да нема алергија. Проблеми со вашиот желудник, од секаков вид било киселини, чирови, кила, гастритис, хелиобактер и сите други тегоби, потполно ќе го прочистиме, ќе го смириме и ќе ги прекинеме трајно. Вашите проблеми со простатата, независно колку тегоби имате, почетна или потешка форма, потполно ќе ја смириме трајно. Проблеми што имате со хемороиди, било тоа внатрешни или надворешни, имам билни препарати што потполно ќе ги лекуваме трајно. Збориме за трајно лекување. Се разбира, тука имаме и чување на диета или имаме пропис за вашето трајно лекување.
Проблеми што имате со запек, тврда столица, која е многу сериозна работа и не треба да се подценува, затоа треба да се реагира на време. Имам исто така билно препарати за брзо ефикасно ослободување и трајно лекување од запек. Проблеми со гингивитис или отоци, болки, кровавене во жлебината, гингивината, месото околу забите, потполно ќе ги прочистиме, ќе ги смиреме и трајно, и ако има оголени и расклатени заби, ќе ги заздравиме. Проблеми кои имате со миалги или мускулни болки, атралги или костни болки, реуми, атрози, шилци, спондилоза и слични на нив, потполно ќе ги смиреме за подолго време или трајно. Срцеви заболувања има повеќе, некои од нив може да ни помогнам, како например ангина пекторис, нервно срцебиене или болки околу срцето во градниот кош, напред-назад, рамото или трнене на левата рака, потполно ќе ги смириме тие пред инфарктни тегови. Кога имаме канцер или кожни рак, имам лосион течност за потполно чистене. Кога имаме внатрешен канцер, рак во формата, во разна форма, по разни органи, исто така имам сироп за пиене и зависно сега од организмот, возраста и од некои негативни фактори, можеме потполно да го стопиме или да го стопираме за долго време. Во разни кожни заболувања кои ги имате, ќе наведам некои од нив во кои може да ви помогнеме. Примерно изгоретини од сите степени, понатомо отворени пресни стари рани, понатомо габични инфекции, кои габични инфекции може да бидат по телото во форма на дамки, така флеки кои може да бидат црвени, бели, кафени, црни, исфрлувања со ситни исфрлувања, со црвенило, со чешене или без чешене, понатомо акни, независно во која форма се, поситни, покрупни, до инфекција на лицето од акни и проширени вени. Понатомо кога имаме саборија во косата, пак едно кожно непријатно така заболување, потполно ќе го смириме трајно. Ја гледате на екранот мојата адреса. Тие кои се од Скопје може да дојат на адресата која гледате, а луѓе кои се од провинција може да ми се јават на телефоните, на кои телефони ќе се консултираме за вашите проблеми и може да ви испратам по пошта саканите билни препарати. Мојата адреса е улица Трифон Хаджијанев, број 6, населба Автокоманда, Скопје, со телефони 02-3173-404 и мобилни 076-566-617 и 072-681-606. Благодарам за довербата, пријатно. Продолжуваме понатаму со емисијата. Идеме со прекрасниот збор Сонцето. Рекохме што значи царот и царството, или тоа е верникот генерацијски избран за прв водач на народната ура во логата на царот или со централното росонце на темнината. И тука веќе кога е во центрот на таа народна ура, тоа е во логата на Сонцето. Што сакам да кажам зборот Сонцето, така како што е кодиран на екранот, ни окажува имането на религиозно состојба по кој е изграден, формиран зборот или со светлината на нашата се централна на тотемнијата. Значи, тоа е енергетска божествена состојба на аурите. Значи, светлината наша е централна на темнината, ја има таа светлина наша централна темнината. Во денешно време, под зборот Сонцето го разбираме, тоа е небеско светичко тело на небото, кое е Сонцето, но во тие много стари времења, тогаш под Сонцето разбирале со слогот Ра и неговите слогови Ра, Ре, Ре, Ри, Ро,
и Р, значи се подразбирало Сонцето. Тоа е првичната име и состојба на Сонцето. Но и во тоа време, они по таа религија на Сонце, кој че начин живеене, состојбата на Сонцето ја искажувале и центрот денски годишен на аурата Сонце. Значи, во денскиот центар кога доаѓа Сонцето е светлината наша централна темнината, во годишниот циклус е пак светлината наша централна темнината. И Сонцето како центар на собствениот Сончев систем е светлината наша централна темнината. Значи, секогаш по тие действо состојби на аурата Сончева са кодирани зборовите, а веќе символички се наречени за сите тие други состојби слични што го подржават и имитират Сонцето за вариците на површината на Земјата. Или, за време на религијата на Сонцето, тој збор Сонцето е многу искажуван, потенциран во тие аурлични семени колективни и народната, и со таа потенцирана постојано што се искажувале, да че светлината наша централна темнината што треба да се гради да има, што треба да се гради да има, и така остал тој поем за Сонцето како состојба и на тоа светичко тело што е вечно на небото. И од тука доаѓаме до друг прекрасен збор, светецот. Што сакам да кажам зборот светецот. Сега во денешно време што подразбирате под светец една работа, сега ви кажувам друга работа во античко време или сите тие центри, тие сонца што се во центрите на тие аури. И личната, семената, колективната, поместо работа, место живеење, народната, пак и светската, сите тие водачи на светлината што се во логота на водачите или се центрите на тие аури, они се во логота на светецот. Значи, светецот што свети на сите страни, кон сите верници, припадници, членови на таа аура како сончето што свети на сите страни, истовремено, равномерно, или со како што е кодиран зборот светецот, со светлината ве божествена, која е на таа темнината, централна на темнината. Значи, тој свети, но тој е центарот, и много важно, значи, светлината божествена која доаѓа од центарот, или светецот вечен на небото е Богот Сонце. А нашите антички македонци, верници, значи, градите ги тие центри и от тука стојбата на црквата и генерацијските аури на постојане, што постојано има зрачене, тоа е со стојбата на светецот, всека една генерација што свети во центарот на таа аура, била лична семена, колективна и народната. И от тука доаѓаме до прекрасниот збор свештениците. Попроширен збор на светецот. Светецот и свештениците, тука исто само попроширен збор, што ни окажува имането на религиозна состојба по која е изграден зборот свештениците, имането на са светлината, ве божествена ша соединувачка. Много важно, соединувачка на та темнината, ни наша ци централна на та темнината. Жасто соединувачка, затоа што тој верник што е во центарот на, на народната ура, сега збораме за народната, пак и другите, тоа е принцип и ка другите, например, царот или кралот, зашто рековме кралот е возвишеното сонце людско, највозвишениот, царот е централното сонце, значи центрот народната ура, тој како верник генерацијски што е избран за најсветло просветлен, најјака силна ура, тој ги има најсилните процеси на светло позитивно зрачи на сите страни. И ги има обратни процеси на светло позитивно привлекување и соединување. Соединување и држане во позитивна зависност на членовите на народната аура. Тоа се принципи од природата. И пак ја напоменам, ќе дам пример со тие големите семејства на мравките и на пчелите. Каде ги имаме тие големите мајки на пчелите и на мравките, а тие мајки како центри на тие големи семејства кои знаат да бројат илјадници членови на пчелите и на мравките, мајките ги имаат тие процеси на треперене со крила или зрачене, зуене, и со тие процеси пак и тука мирисот, они имаат светло позитивно привлекување и држане во позитивна зависност на тие мношто членови на тие семејства. Значи тоа е принцип природата. И Богот Сонце, што е центар на собствениот сончев систем, тој има силни светли позитивни зрачни светло позитивно привлекување и ги држи во светла позитивна зависност неговите планети сателити во вечна зависност. Значи тоа се закони и принципи од природата кои нашите антички македонци верници така добро ги разбрале и така добро ги исполнувале. Значи, логата на свештеникот е таа прва негова работа на сите нива, лично семена, пред се семено колективно народното, пак и светската, или мажот како центар на семената ура, тоа е исто во логата на, на свештеникот или светлината божествена соединувачка, значи тоа е тој која соединува семената аура. Значи, тој ги има тие светли позитивно зрачни, светло позитивно привлекување. Значи светло позитивно свештениците, светлината божествена соединувачка на темнината која е ни наша централна на темнината, како што е кодиран збор. Значи треба да биде во центрот, треба да биде центрот на таа аура, па за да има тие состојби на привлекување и соединување.
позитивна зависност. И тука доаѓаме до друг прекрасен збор, службениците или збораме за народната аура. Зборевме истиот збор го презентиравме и при колективната аура по место живење, место работа. Но и тука бидејќи веќе во народната аура не постои, во народната аура не постои систем на вредности. Зашто зборевме порано за државата, само ќе напоменам. Државата е систем на вредности кој се гради за управување и водене на народната аура. Тој систем на вредности има хиерархија на водачи на светлината од најмало до највисокото ниво. Највисокото позитивно ниво на хиерархијата на водачи на светлината тоа се царот и кралот. Царот и кралот, кој е цар и крал, е примерно највисокото ниво, значи на народната аура тоа е во центрот и тоа е тоа е во логата на свештениците, значи секој едно ниво на тие водачи во центрите се во логата на свештениците како водачи што ги исполнуваат тие состојби и како и во состојбата на службениците. Зашто на службениците? Зашто тоа е пак една енергетска божествена состојба која во текот на своето владење или водене, они што прават, како што е кодиран зборот, ни укажува службениците со светлината Л луцка Ж просторна. Просторна Б земна ни наша ци централна на та темнината. Зашто рекоме дека при свештениците имаме светлината божествена соединувачка, тој правен зрачи па има светло позитивно привлекување и соединување во позитивна зависност. И сега тоа негово зрачене е имането на со светлината луцка Ж просторна земна наша централна, значи од центрот централна наша. И сега тука симболички зборот е потребен и за други нивоа на што се по таа хиерархија религиозна државна. А знаеме дека по државното ниво имаме доста повеќе таква должности или службеници и така симболички, пак и не само симболички, и други водачи на државната и народната ура се наречени со зборот службениците, зашто тоа е религиозно состојба на кој се и тие носители. Со својата аура, силна позитивна, тие зрачат или светлината наша просторна земна, наша централна. Така, и со тој систем на вредности стоја е државата, доаѓаме до зборот државниците, државниците или тие службениците, значи светлината луцка просторна, Ж просторна, се што? Как што гледате на екранот, државниците Д светлината, дневна Р сончева, Ж просторна, Ж просторна, В божествена, која е ни наша ца централна, ци централна на те темнината, државниците. Значи државниците са сите во центрот, зашто кралот и царот што е во центрот, тој сам не може да оправува таа народна ура или државата како систем на вредности. Тој околу него има тука мноштво службеници со помош на кои тој ги управува, тој систем на вредности во државата. И од тука состојбата на државниците, тие се во тој центр околу него со кој се управува или и сите тие други тука што се службеници и управници се во логата на државниците. Пак и самиот збор управниците ни укажува имането на религиозна состојба која е У, Во, П, одново Ра, Сонцето, управ, наше, ни, на наше ци централно темнината, управниците. Прекрасни зборови. И од тука долагаме до прекрасниот збор нацијата. Нацијата. Кога го имаме центарот на родната ура, во кој центар е царот, или централното сонце на темнината, тоа е едната титула кога е искажена по принципот на центрот по третиот закон. Или кралот к возвишеното ра сонце луцко на темнината кој е искажен истата должност или по другата титула кралот која е искажена со вториот закон светла позитивна возвишеност. И от тука веќе имането на центарот на народната ура во која е кралот или царот. Таа народна ура, значи го има тука центрот, е исполнена со состојбата на црквата. Или црквата како енергетска божествена состојба, рекоме дека тука се исполнети трите закони. Ц централното, Р сонце кое е К возвишено, значи е централно, возвишено во божествено на татенината, црквата. И таа енергетска божествена состојба која имаме, го имаме центрот внатре во таа аура народна која е кралот или царот. И од тука зборот нацијата ни одговара, ни окажува имането на енергетска состојба која е на нашиот центар која ја натрешен на таа темнината. Значи, без исполнувањето на тие така важни енергетски божествени состојби на центарот, по тоа че начин живење по лигата на Сонцето, не може да збореме во денешно време Македонија, Европа и светот за нација, или во денешно време националноста, нацијата и другите попроширени зборови, националноста, национализма, сите други, тие се символички и употребени, затоа што
со тие во како се кодирна во тие многу стари времена се искажува строго одредени божествени состојби кои треба да се изградат и на кои треба да бидеме носители или нацијата нашиот центар ја натрешен на таа темнината или центрот внатрешен тоа е рековме центрот на народната ура која е црквата или царот тука во средината исто тоа е царството нацијата. И од тука попроширен збор од нацијата, националниот или веќе сите тие верници, значи рекохме верниците, Божествената Сончева ни наша централна термината или верниците затоа се верници, се носители на тие центри, се припадници на тие центри и пред се тука на народниот центар, припадници на царството, поданици. И од тука они веќе како припадници на нацијата, сами за себе викат се укажувале националниот. Значи, тоа е дел од таа нација, националниот. И ред такви состојби што се припадници физички духовни на нацијата, се искажуваат со зборот националниот, како в денешно време што имаме такво значење, и ако го немаме центарот, или како што гледате на екранот, зборот е попроширен и укажува имаме религиозна состојба која на нашиот центар кој е јо внатрешен, значи внатре во народната ура во случајот, пак и личната и колективната и семената и колективната, значи сите тие центри се припадници на поголемиот центар на народната ура. Значи на националниот, на нашиот центар јо внатрешен, на нашиот ли луцки ни нашиот јо внатрешен на таа темнината. Три пати имаме нашиот, два пати имаме внатрешен. Значи, не случайно така ни окажа зборот на тој центар кој е многу важен, наш, значи, наш првен народен и потоа и на другите помали аури по ниски позитивни нива, веќе кои се припадници на таа голема аура која е народната, националниот. И од тука попрошираниот збор националноста, исто така ни окажува религиозна состојба со која е изграден, го гледате на екранот или имането на нашиот центар кој е јо внатрешен на нашиот луцки, но нашата со светлина на таа темнината или нашата за да се окаже на нашата светлина на темнината и нашиот центар, значи тој центар внатрешен што е во аурата пред се тука народната збореме. Рекохме тука е водачот на светлината или верникот генерациски што е избран за нај просветлен верник, највозвишен и со своето возвишување највозвишен генерациски поместо време на живење постојане. Тој има најсилни процес на светло позитивно зрачење и од тука националноста нашиот центар внатрешен наш луцки кое што на нашата но нашата со светлина темнината, значи тој центар внатрешен нашата светлина темнината и во случај темнината тука е душевниот мрак во сите облици во аурите лична семена колективна место живење место работа и пред се народната. Прекрасни состојби на кои нашите антички македонци верници ги граделе и биле носители. И тука попроширен збор, зборот националистичката. Сега во денешно време тие зборови така се употребуваат во сосема други значења. Пример националистичката си има смисла на доминација на одреден народ врз некој друг да доминира или да се во некоја друга состојба така негативна или погрешно искажување патриотизам. Не, тоа е патриотизам, значи тоа се високо енергетски божествени позитивни состојби. Така како што е кодиран зборот националистичката ни окажува имането на нашиот центар кој е јо внатрешен на нашата ли луцка со светлина темнината која е челна ка возвишената темнината. Националистичката челна ка возвишената темнината или зборот националистичката што ни окажува така доминација на некој народ, на некој друг како национализам, фактички тоа е таа смисла доаѓа од тоа многу многу старо време доминација, ама која доминација? Доминација на самата аура, над што над негативноста, а не врз некои други, нека друга група на луѓе. Значи националистичката нашата челна ка возвишеност на темнината или тоа е таа генерациска високо позитивна возвишеност на народната аура, националистичката. На што повисоко просветлено ниво на народната аура и тука е црквата, на што повисоко позитивно ниво, црквата, централното сонце ка возвишена божествена темнината. И од тука зборот национализмот, пак да го презентираме тоа да видиме пак што сега ни окаже, или како што е кодиран зборот, ни окажува имането на религиозна состојба која е на нашиот центар, која е јо внатрешен, на нашиот ли луцки зазорен мој и мој на таа темнината. Или имаме нашиот два пати, на крајот имаме и мојот, или со мојот се окажува
личната со нашиот се окажуваат колективитетите на урите семени, колективната по место работа, местно живење, пак и народната, и со буквата З, значи национализмот, З ни окажува на зората, а зората е почетокот. Зората е почетокот на сите денски годишни циклуси, на сонцето, и од тука почетокот на сите аури генерацијски лични семени колективни родни кои се градат. Зашто како што сонцето во секој една денски годишни циклус поново се гради, поново се изразува, така и генерациите на верниците, пак и во денешно време генерациите, тоа е правило, се школуваат, се градат, растат, значи почнува со својата зора или со почетокот на својата позитивност, зашто сонцето почна својата зора, почетокот на својата светлина. Така и сите тие аури лични семени колективно народната се во својот национализам, во својот почеток. Значи иде една повисока позитивност, изградбата на центрот и носител на тој центар е тој национализмот. Значи на што повисоко позитивно ниво да отиде таа зора. И од тука доаѓаме до други прекрасни зборови, кои зборови ќе ни окажат исто центрот народен. Например, зборот поданиците. Поданиците. Што сака да ни окаже зборот поданиците? Значи, како што денешно време што разбираме како поданик, некој да биде припадник на некој народ, на некоја држава, поданиците, тој збор така кодиран, формиран од тие многу стари времења ни окаже имането на религиозно состојба кое е по одново, да, светлината дневна која е ни наша ци централна на та темнината. Или, како што реков, имането на центарот на таа народна аура, во кој центар е царот или црквата, централното сонце, и сите тие припадници на таа, на тој центар, на таа народна аура, они се во логата на поданиците, припадници на таа аура, на тој центар, значи по одново да светлината дневна ни наша централна темнината, а тоа одново ни окажува на генерацијската поново доаѓање на верниците, секаја на генерација поново се градат тие центри и поново идат кон центрот народен и се припадници на тој центар и се во логата на поданиците. Зашто секаја на нова генерација, ако ни иде по патот на светлината, ако не се надгадува, ако не се просветлува, ако ни иде кон центарот, ја немаме социализацијата. Зашто зборот социализацијата, требаше да го оставам и тој збор да го презентирам, социализацијата, светлината е централна наша людска, наша на темнината, социјалноста, социализацијата, значи имането на центрот има социализација. Немането на центра нема социализација. Тоа е денеска случај да факултети за тие работи, но не се знаат тие основни правила, што се природни правила, природни закони. Значи без центарот светлопозитивно привлекување, центарот светлопозитивно значи светлопозитивно привлекување, социализација, но и сите припадници на тие аури, едно што треба да бидат привлечени светлопозитивно, треба да бидат и принудно со силата на законот да бидат свртени и да одат кон тој центар. Кон тој центар затоа што и сите луѓе уште од мали нозе не се воспитани, ги нема таа свест да идат кон центрот, и понатаму ќе идеме законодавниот систем, како законодавниот систем ги тера да одат по да бидат свртени и да одат кон центарот, кој е во случајот тука народниот центар, кој е царот, кралот или царството. И од тука поданиците. И од тука доаѓаме до прекрасниот збор принципот. Пак ќе го презентираме принципот. Како што гледате на екранот, ни окажува имането на религиозна состојба која е по одново, ри сонцето кое ни наше ци централно по одново на таа темнината. Или како сите зборови така и тоа е кодиран правим по аурата сончева, или аурата сончева во своите денски годишни циклуси е што по одново. Одново и одново вечно непрекинуто повторува на еден испозитивен начин. Значи по одново ри сонцето кое на наше централно по одново на таа темнината. Наше централно или исполнување на денските годишни на центри. Денските годишни циклуси, одново доаѓање во денски годишни циклуси и одново исполнувањето на принципот на центарот. И тоа е од тука зборот принципот. Одново сонцето наше централно одново на темнината. По религијата на сонцето, по верата како наука, религијата како пракса, нашите антички македонци верници и верниците по светот. Кога ги градали своите центри, лични семени, колективни, по место живење, место работа и пред се народниот, кој е највисок и најзначен, они ги рековме се носители на тие центри и припадници на тие центри. Значи има исполнување на тој на таа религиозна состојба на зборот принципот. Одново сонце наше централно, одново на темнината, во случај тука темнината е негативноста во луѓето, дошевниот мрак. И тој дошевен мрак е просветление на аурите, лични, семени, колективни и народната.
И затоа зборот принципот и во денешно време македонскиот јазик е остал како поим дека тоа е некоја непишено правило, принцип, морален принцип, некоја непишено правило кое треба да се исполни. Треба да се исполни. И затоа на латински јазик, ако отворите речниците, ќе види дека пак зборот принципот има мноштво значење. У тие мноштво значење вели дека тоа е основа, темел, тоа е извор, он ни укажува принципот. И тоа не случајно така затоа што вечниот основа, темел, извор е аурата сончева, што со тој избор принципот она ја гради. Ја гради таа религиозна состојба и аурата сончева во својот центар, како што ни укажува зборот принципот, одново сонце, наше централна темнината, одново, е тој вечен извор на животот, на сите услови и вредности на живот, на процесите на живот, на површината на земјата. Понатаму кога ќе збориме за светска религија на сонцето, ќе презентираме странски јазици и ќе видиме дека мноштво зборови од вториот антички македонски јазик како принципот и ред други се веќе интернационални зборови во многу други јазици, европски, светски. Не збориме за латински, збориме ти се антички македонски, од вториот антички македонски јазик изградени во тие многу стари време, не помалку од 20.000 години. Така. И попроширен збор принципијалноста од принципот ни укажува попроширена состојба на кој биле носители тие религиозни тие аури или имането на П одново ри сонцето кое е на наше ци централно П одново ја внатрешно Л луцката, но наша со светлената темнината. Прекрасна состојба. Значи принципот проширен збор кој е принципот, значи центрот сонце внатре, која е внатрешноста Л луцката, но наша со светлена темнината. Или рековме дека одново сонцето, а чинка е одново сонцето во центрот, од таме имаме светлината и така по прошириниот збор. Внатрешната луцка на наша со светлена темнината, прекрасна состојба. И од тука доаѓаме до други прекрасни зборови, зборот позицијата. Тие зборови ги презентираме во наредните емисии за другите аури, аури лична семена, колективна поместа, живеја на место работа, но бидејќи тие се енергетски божествени состојби на кои се носители, кои се градат и на кои треба да се, на кои треба да носители сите тие нивоа аури, затоа ќе ги повториме и тука за народната аура, зашто и народната аура треба да биде носител и презентер на тие религиозни состојби со кои се кодирани тие зборови. А што е позицијата? Позицијата како во денешно време што се подразбира да се земе став, позиција во правилен став, позиција во животот, или во случај тука, во случај да се заземе тој вистински правец во животот. Како во денешно време што нема вистински правец во животот на аурите лични семени колективна народната, пак идеме во негативи разни и губиме многу физички духовни вредности губиме. Па така е, зашто нема позицијата? А што е позицијата? Како што е граден зборот ни окажува имате религиозна состојба која е по одново, зи зората која е ци централна, ја внатрешна на та темнината. Или зората е почетокот на сите денскодишни циклуси, на сите аури на генерациите, како што рековме, и со таа позитивност, со таа почеток, одат кон, го градат својот центар, со тие своји центри, лични семени, колективни, са припадници на повисоките центри и фактички тоа е позицијата, вистинскиот пат по патот на светлината кој треба да одат секадна генерација. И од тука зборот правецот, што сакаме да кажеме зборот правецот, истото што не кажува е позицијата, искажена на друг начин или правецот, како што ни окажува зборот, ни окажува името на религиозна состојба по која е изграден, формиран, гледате на екранот, или П, одново, Ра, Сонцето, кој е Ве, Божествено, со централно на та темнината. Значи, во денешно време, како што го има зборот значен од правецот, и не случайно го има тоа значен, така зачувано од тие многу стари времена, кој е правецот во животот како основно значење, другите сите се подзначења, да го имаме вистинскиот пат во животот. Со тој вистински пат ќе ги постигнеме така потребните позитивни полиња, така потребните духовни вистински вредности и ќе имаме вистински физички духовен живот со својата високо позитивно ниво на црквата и на среќата. Или правецот од ново сонцето божествено централно на темнината е исполнувањето на центарот. Одењето, значи градбата на центарот и одењето кон центарот. Значи тоа е по патот на светлината, по патот на позитивноста, по патот на правдата, на вистината, на убавината, на љубовта или тоа ништо не е друго, тука се позитивните полиња кои се градат и на кои се носители тие нашите антички македонци верници со своите аури, лични, семени, колективни и на родната. Или во изминати емисии кажав некои интересни принципни состојби, пак ќе го кажам тука при правецот. По религијата на сонцето, нашите антички македонци верници како во чиј начин живееме, училе и знаеле дека
Светлината божествена во природата и во луѓето, во своите аурлични семена колективна, е таја создавачка, творечка сила на сите услови и вредности на процесите на живот. А негативноста во природата и во луѓето е таја деградирачка, уништувачка сила на сите услови и вредности на живот по место и време на живење. Или, разбирајќи ја много добра таа состојба, затоа ја у него имитирали и подржавале сонцето во накратба на своите аури, во просветление на своите аури на што повисоко позитивно ниво. Да не може да нема доминација на негативноста, да нема деградација и уништување. И така, они градите божествеността во себе, а божествеността во луѓето е биоенергијата, натре аурата на што повисоко позитивно ниво. А кога ќе се изгради на што повисоко позитивно просветли аурата, тогаш им долагаме до физичко совршенство или до здрава физика. И така, они ќе градите ја својот дух, душа. Они имале живот по духот, многу важно тоа е. Значи живот по духот, по божествеността своја. Во денешно време многу луѓе си мислат дека се посветени на Бога и се божествени, но не се посветени за тоа што не ја градат својата аура. Немат просветление на аурата и немат процес на светло позитивно зрачење. Кога имате светло позитивно зрачење на што повисоко ниво, вие ги создавате тие така потребни позитивни полиња на првин совршенството, на вистината, на правдата, на убавината, на добрината, на редот, на мирот, на совеста, на свеста, на чистотата физичка и духовна, на среќата и ред други. И понатаму веќе сте потребниот борец и творец со негативноста во сите облици во природата и во луѓето по место време на живење. Сте потребниот творец создавање на материјални духовни блага. Зашто секој еден човек што е роден треба да биде во логота на борец и творец, зашто во денешно време со начинот на живење што е во Македонија, Европа и светот, зашто со напуштањето на религијата на сонцето во Македонија, Европа и светот имаме живот по физиката. А кога се има живот по физиката, луѓето запаѓаат во материализам или има задоволување на физиката, а не на духот. Или во античко време по тоа чен начин живее на религијата на сонцето, значи има наградба на духот, на што повисоко позитивно ниво задоволување на духот. Ако не е задоволен духот, се нема здрав и полноценен и среќен живот. Колку и да идеме во материализам. Значи, тоа е правецот. Вистинскиот правец во животот, значи правецот, патот по патот на светлината, по патот на позитивноста, по патот на вистината, на правдата, на убавината, на љубовта. Значи, тоа е патот. Правецот. И от тука долагаме до прекрасниот збор цивилизацијата. Што сакам да ни кажа зборот цивилизацијата? А така како што е кодиран, ни кажува имонетно религиозно состојба која е ци централното, ви божество, ци гледате на екранот, ци централната, ви божествена ли людска за зора, која е ци централната, ја внатрешна на та темнината. Значи, два пати имаме централна, людска зора, централна, внатрешна на темнината. Значи, тоа е внатрешността и аурата. И на сите нивоа, лично, семейно, колективна, народна, по место работа, место живеење, пак и светската. Значи, народната, пак и светската. Имането на центрите, значи центрот божествен, тој центар божествен, имането прави неговата изградба, неговото имането, носител на него, понатаму кидаме и неговата презентација. Зашто сега збореме за градењето на центрите, понатаму со други емисии кидаме веќе за презентацијата на тие центри, како се презентираат. И е веќе исполнувањето на таа религиозна состојба на цивилизацијата. Без изградбата и да се носители и презентери на таа религиозна состојба, нема форма на цивилизација. Независно во денешно време колку има напредок, технолошки напредок и учење и култура, нема форма на вистинска форма на цивилизација. Зашто цивилизацијата, како што е кодиран зборот, е многу строго одредена состојба по религијата на Сонцето. Имането на тие центри, изградбата и припадници на тие центри, или фактички во денешно време зборот цивилизација се употреба само символички. Така, или ако сакаме да имаме вистинска цивилизација, треба да возобновиме тоа учење начин на живење што е по религијата на сонцето, да ги имаме тие центри, да бидеме припадници на тие центри. И од тука доаѓаме до прекрасниот збор организацијата. Што сакам да кажам, зборот организацијата, го гледате на екранот, ни укажува имонетно религиозна состојба која е о или околу Р сонцето, кое га големо ни наше за зазорено ци централно, ја натрешно на та темнината. Или зазора ни окажува дека веќе е по патот на светлината и иде кон центрот, или тие шидат кон центрот, веќе се носители на своите центри и се свртне кон другите центри по високи нивоа на аурите, значи аурите лични, машка, женска, на верниците, верник, верничка, на семејството, на колективитетите и народната. Значи сите тие аури се свртени кон централната аура, која е центрот на централната аура. Или тоа е состојбата на организацијата.
да се оди кон центрот, да се гради центрот, личен семеен колективен народи на тие аури и да се бидат припадници на тие центри. И тука се создава тие високи позитивни веќе полиња на тие аури, лични семени колективни народната, и кога се создава тие високи позитивни полиња, веќе на сите тие нивоа, лично семена колективно поместување на место работи народната аура, што има? Има високи позитивни односи, што денешно време ни фалат, зашто сите сме во негатива, помало и повеќе, лични семена колективна народната. Ако сите тие аури бидат на што повисоко позитивно ниво изградени, просветлени, ќе имат на високо позитивно ниво односи, и тогаш доаѓа до состојбата на организацијата. Сонцето е големо наше зазорно централно внатрешно темнината, прекрасна состојба. И од тука доаѓаме до прекрасниот збор сцената. Што сакаме да кажеме збор сцената? Така како што е кодиран, ја укажувам нетронегиозна состојба која е со светлината це централна на нашената темнината. Значи светлината е централна наша на темнината. А рековме наша, тоа са сите тие центри на урите и пред се народната, која е највисока, и сите тие сите тие центри на тие аури, лична семена колективна и пред се народната, по место и време на реализација, по место и време на градене и на реализација е, тоа е место и време на нивната презентација или тоа е сцената, нивната сцена, тоа е првичната состојба на збора сцената. Сите други подсостојби веќе се символички наречени како сцената. Зашто по тоа место и време каде веќе тие аури се градат, ги имат своите центри, ги имат големите процеси на светло-позитивно зрачене и од тука имат процесите на борба и победа со негативността во сите облици, ги имат процесите на творене, создаване на безбројни позитивни полиња, климатски услови, роти и благодет. Сите тие нивоа пред се народната, збораме за народната, и тука кај се создава тие победи и тие блага, генерацијски, по место време на живење, тоа е сцената на реализација на аурата тука народна. И од тука доаѓаме да зборат сценаријата. Сценаријата не са ништо друго, туку учењето, начин и живеење по религијата на сонцето, верата како наука, религијата како пракса. Како што сонцето да се изразува вечно непрекинато во денски годишни циклуси, и по таа негова состојба се кодирани тие зборови и зборот сценаријата или имането на со светлината централна ни наша ри сончева ја внатрешна темнината. Така и урите на верниците се искажуваат на еден позитивен начин. На еден позитивен начин, значи тоа е верата како наука, религијата како пракса, и од тука сценаријето вечно искажување на еден позитивен начин, значи сценаријата што е светлината централна наша сончева внатрешна темнината, и веќе од тука сценаријата како поем значење се употребува и за ред други како денешно време дејствува со состојби на однапред припремени некои така правила, задачи кои треба да се исполнат за да се добијат некакви по место и време физички духовни вредности. И тука доаѓаме до зборот дисциплината, што сакам да кажа зборот дисциплината. А така како што е кодиран формирање, окажува имането на религиозна состојба која е ди. Светлината дневна со светлината која е ци централна, па одново ли людска на наша на та темнината. И во денешно време како што зборот дисциплината ни окажува имането на некои збир на закони и прописи кои ни не принудуваат да исполнеме некои физички духовни правила, така и во античко време со зборот дисциплината, затоа е останало такво значењето. Значи, како што реков, верниците се носители, затоа се верници, Божествено Сонце во нашата централна, верниците се носители на своите центри, лични, семени и колективни, и се свртени кон центрот народен. Првен се привлечени од центрот, светло позитивно зрачени привлекуване, после и се свртени принудно кон центрот. Тоа е принудно одење е религиозна состојба на дисциплината и неговото значење на дисциплината, а дисциплината веќе тука вклучува мноство режими, закони, зашто реков дека во тоа време постоел законски систем на сите тие позитивни вредности да се чува, да се градат и да се презентират. Понатаму ќе ги разгледуваме. И во тоа време, по времето на религијата на сонцето, е создаден законодавниот систем, е создадена со сите тие закони, и во светот постои, сам напоменал, пак ја напоменал, во светот постои македонско право, што римляните дојдеа во Македонија и го презема и го направи римско право. Значи, македонците тие што го создават прв пат правото како систем на вредности, како наука во светот, по религијата на сонцето. И тука доаѓаме до друг прекрасен збор, цврстината. Цврстината. Што сака да ни окаже зборот? Така како што е кодиран формирање, окажува имато на религиозна состојба која е Ц. Централното в божествена Р. Сончева со светлина на та темнината, наша на темнината. Прекрасна состојба. И сега како што ни окажува зборот на цврстина. Таа цврстина е таа физички духовна цврстина на аурата на субектот тука, личен семеен колективни пред се народната.
Ако ги нема тие центри, ако ги нема тие возвишености, ако нема тие просветленија, човек не може да биде борец и творец. Чинки не може да биде борец и творец, тој ги нема така потребните генерацијски победи над негативноста во сите облици во луѓето и во природата, ги нема тие вредности така потребни за еден вистински човечки живот. Значи тоа е цврстината физички духовна по која е изграден зборот. И тука доаѓаме до прекрасниот збор стабилизацијата. Што сакам да кажа зборот стабилизацијата? Угледата на екранот, така како што е кодиран, ја укажува имането на религиозна состојба која е со светлината на та темнината би земна ли луцка за зазорена ци централна ја внатрешна на та темнината. Прекрасна состојба. Или како што рекоме за цврстината, така и за стабилизацијата, имането на центарот, имането на светлината, на таа людност, на таа божественост и со изградбата на тој центар, презентација на центарот, носители на центарот, одене кон правец на големите центри е стабилизацијата на обшеството, на луѓето, физичко и духовно. И тука доаѓаме до прекрасен збор, немаме толку време да пошироко да ги објасниме зборовите, генерацијата. Што сакаме да кажа зборот генерацијата? Така како што е кодиран, формиран, ни окажува имането на религиозна состојба по која е формиран имането на ге, големото не наше рас сонце кое е ци централно ја внатрешно на та темнината. Или големината не е нешто друго, туку возвишеноста. Значи возвишеноста во сите аури, лични семена, колективна родната или просветлението на аурите. И од тука генерацијата не е ништо друго, тука возвишеноста и имането на центарот. Значи ни окажува имането на големината и на центарот, а сека една генерација на верниците со своите центри или аури, лични семени, колективна родната по место живеење са формата на генерацијата. Но, што е генерацијата? Изградбата на центрите и припадници на тие центри. Значи, како што рекол за зборот цивилизацијата и за зборот генерацијата, ако не се изградени центрите, ако не сме припадници на тие центри, пак немаме форма на цивилизација, како во денешно време немаме форма на генерација. Или зборите се употребени символички. И уште два-три збора да прикажеме. Зборот предците, што сакам да кажа зборот предците. Така како што е кодиран формиран, ја окажува имането на религиозна состојба која е П, одново Ре, Сонцето, која е Д, светло дневно, Ци, централно на темнината. Така како што е кодиран, ја окажува веќе на сончевите циклуси, денски годишни, или одново Сонцето, Д, светло дневно, централно, или сите денови што се поминати со своите центри, са предците на наредните денови. И од тука, рекохме, сите зборови се кодиране по сончевата аура. Нашите антички македонци, верници, генерацијски, ги имале предците, но тие предци били носители на тие центри, затоа са предци. А они се веќе наследниците. И затоа зборот наследниците пак ни укажува на центарот, или како што гледате на екранот имането на нашата со светлина, која е ле людска, да светла дневна ни нашата, ци централна на та темнината. Значи имаме предците и имаме наследниците. Па и тука имаме зборот потомците, како наследници, или имането на религиозна состојба која е по одново на та темнината, ми мојот се центар на та темнината, или окажувањето на центрите, лични, семени, колективни, место работа, место живеење и народните, значи предците, наследниците, потомците на верниците, сите тие ги градат своите генерацијски центри со носители нив и ги презентират. Во наредните емисии понатаму ќе збориме веќе пак за црквата, но веќе ќе збориме за презентација на таа религиозна состојба. Зашто има многу зборно интересни работи веќе како се презентираат тие веќе аури во логата на борци и на творци. Многу важно во логата на борци и на творци. И на крајот сакам да ви презентирам книгите по кои ги раскажуваме сите тие вредности и состојби. Тоа е таа првата книга, така озаглавена, првиот и вториот антички македонски јазик, Светото писмо, или Јазикот на светлината на аурите сончеви и родни верниците по циклуси генерации по место време на постоене. Втората книга, тоа е Верата како наука, античка македонска, многу важно, античка македонска. Третата книга, тоа е Религијата како пракса, античка македонска. Четвртата книга тоа е Црквата античка македонска како многу важна енергетска божествена состојба за која збораме сега во овие изминати емисии. Сите тие книги ги имаме на CD, може да се ги нарачите на CD, ги гледате моите телефони адреса. Сите тие емисии што ги правиме ги има на DVD, може да се ги нарачите на DVD или си ги гледате на домашно DVD и тоа е така пожелно да се учат тие вредности. И пак ја напоменам дека тие така прекрасни состојба треба да влезат што поскоро во школски систем. Да се учат още од мали нозе учениците.
И на крајот само да кажам на две вредности. Сите тие зборови што ги презентираме во емисијата, пак и тие книги што ги имам напишено и ги презентирам, го правиме тој голем историски чин на поврзуване на тој стар прв и втор старанчки македонски јазик со современиот македонски јазик. Велам историски чин на поврзуване. Зашто јазикот е основата, понатаму ќе видиме и символи, титули, топоними и ред обичаи, обреди по правата слава да го ќе збориме и ред други вредности. И од тука веќе да го кажеме уште една вредност. Нашиот народ на тие свои тука илјадолетни места на живење, тој никој пат не паѓа по 30% од населението, независно што преживеал многу робства како римско, византиско, турско и неки помали. Зашто го кажам тоа? Затоа што во денешно време има таква антимакедонска политика и пропаганда на одрекување, не може се одрече тоа таа голема вредност Македонија што е извор на целата европска и светска цивилизација. Но се прави тоа. И ако беше нашиот народ паднат по 30%, беше уништен, асимилиран, колонизаторите ќе го оставија свој јазик, своја религија, своите обичаи, но тие не го направија тоа. И тоа е еден голема вредност на голем доказ дека нашиот народ тука не паѓал ниге пат по 30%. И не само јазикот, понатаму ќе видиме по правата слава да кога ќе збориме за ред обичаи, обреди, топоними и символи и ред други вредности. Така, прекрасни состојби. И сега на крај сакам да ви кажам за една друга состојба. Денес, 19 јуни, ја правиме 70-тиот дел на емисијата Религијата на Сонцето. Ќе направиме летна пауза и ќе продолжиме на есен, тоа го кажувам на нашите гледачи што се на АТВ Амазон телевизија во Скопје околината. Бидејќи емисијата иде на 24 локални телевизии, тие локални телевизии идат со закаснување со емитации на со презентации на емисиите, за нив таа пауза нема да важи. Значи ќе се видиме пак на есен во некое време. На крај сакам да ви заблагодарам за внимањето, пријатно и до гледање.